Добро вечер, уште една епизода на подкаст основано со мнение со мене Јанаки Митровски. Вечерва имаме спортист со нас како гостин, нели остануваме верни на заложбата дека што помалку време и простор ќе оставаме на македонските политичари. Тоа го говорам пред секоја епизода, го говорам и сега, да премногу простор имаат. Едноставно никнуваат од фрижидери се пре застапени, барем по мој вкус. Сега веројатно после нова година ќе оставиме простори за некој политичар, може и но не за класични конвенционални политичари, можеби за луѓе кои што се мои пријатели гравитираат околу политички партии, но вечерва велиме добро вечер за Катерина Попева. Ќе мора да ми помогнеш како да го професионален бодибилдер или како би бил боди фитнес, професионален фитнес инструктор, како е професионален атлета, надпреварувач во фитнес и бодибилдинг. Во фитнес и бодибилдинг. Да. Ти што го се врати таза од светското првенство кое што се одржуваше во Барселона, во категории морате да си го запишав боди фитнес, тоа е индивидуално и мешани парови со ајде, раскажи ни малку за светското првенство, ни донеси златен медал. Пофали се слободно, Катерина. Да, се пофал. Горда сум. Па и треба да бидеш горда, таман работа. Повели. Значи, боди фитнес е категорија во која што се спремам веќе 12 години. Со самите почетоци бев бикини, после тоа си продолжи во боди фитнес, бидејќи мене телото ми е, како да кажам, створено за таа категорија. Генетски имам надарена за таа категорија. Нели секоја категорија носи своја рамка, јас припаѓам таму и многу е важно да знаеш како да си одбереш категоријата. Но со теков на надпреварите може да експериментираш, еве како што сега се случи на овој надпревар. Светско првенство првпат се надпреварува во мешани парови. Тоа што значи малку е поразличен поузингот, малку е по бодибилдерски, затоа што има физик категорија кај што излагаат жени, така се позира. Сега ние како искусни атлети знаеме како да стегаме мускули нормално, меѓутоа сепак тие пози треба да се вежбаат. Имам еден колега, многу помлад од мене, од Бугарија, Николај. Не ќе бараш после. Кој што го знам многу долго време, тој се такмичи од многу млад. Пријатели сме и ми пиша, јас мислев дека се зеза прво и ја не го сватив многу сериозно. И само ме праша, дај да видам какви ти се банските. И јас му ги покажав само. Какви се што? Купачите. Бикините. Да види какви ми се бикините, он си направил слична боја на бикини. И кога дојдов во Санта Сузана, Барселона, ми вика, ајде да се пријавиме во мешани парови. Толку беше лабав, јас толку бев стресирана, да не бев спиена 3-4 дена. Затоа што тоа е ново за мене, нови пози. И цело време викав, дај да извежбаме спокојно. Јас секоја вечер вежбав по 3 сати пред спиење и на крај решив многу луда одлука, меѓутоа родив плод, нели нормално. Излегавме, беше толку спонтано, публикава даваше аплауз, судиите беа насмеани, тие освоивме публиката и освоивме злато. Одлично, браво. Кажи ми, колку категории сакам да те прашам. Сега сум бил во Скопје кога си такмичала, да беше малку порано, пред 7-8 години. Памтам тогаш, јас бев во, дали беше СРЦ Кале, каде беше, кога ти беше последна година како бикини? Во Борис Трајковски. Или во Борис Трајковски? Имаме и фотографија. Така, да, кога ти беше последна година кога настапуваш у категорија бикини. Колку категории има за жени бикини? Значи има бикини, има wellness, после изгледа категорија која што се како појаки бикини, доста појаки бикини со многу развиени глутеуси и квадрицепси. Добро. Горниот дел не треба да е премногу нагласен. После има фитнес категорија, таа исто изгледа како мојата категорија, само е со точки, со акробатски точки. Па после од таа фитнес излегува акробатик фитнес и така натаму се поделија на повеќе, најверојатно за да еволуира спортов и да биде поинтересно. Па боди фитнес
И после е физик, која што е женски бодибилдинг. Значи тие се женските категории. За мажи нешто слично? Сега ќе за мажи исто така еволуираше, многу категории се направија. Ќе спомнам дека се направи некои категории што се со фустани женски, тие се фит модел и така Не сум натака. видел се уште Јас таму. искрено чудни ми се тие Па категории. дисам, многу. ја не сум бил, ја може тоа последен пат тебе кога сум те гледал, не сум Релативно нови се, да. Иначе боди фитнес беше прва категорија пред 10 години, немаше други. Меѓу пред малку повеќе од 10 години беше боди фитнес. Тие другите се релативно нови категории, сега само излага, сега дури има некои видов со сакоа, со одела, па со некои панталони и така натаму. Мачките исто имаат бодибилдинг, нели, категории во тежина, има класик физик, таа е многу убава категорија. Да, најубава, да. Да. Бамстете во таа Не, категорија. има некинов беше у таа категорија, исто што е тренер, мислам како памтам, синьори што ги рекламира го заборив како се викаше дечко, да не. Стефан не беше? Не. Како се викаше? Заборив како се викаше, Ненад. сигурно знаеш, не, смек еден дечко. Мислам дека он неколку пати победуваше во таа категорија. Не ли бевте поделени тоа и по висина, до 170, над 170? Да, женските категории се поделени во висина, не се мериме ние во тежина. На големи надпревари се, нели, има 2, 3, 4, 5, зависи светско првенство има многу повеќе. И сега јас паѓам и во мастерс категорија, што се возрастни, над 35 мастерс. Јас сум од 40 до 45, таму е малце по зезната категорија, затоа секогаш правам повеќе успех во сениори, во младиве, и секогаш сум најстара. Лани на светско во Токио бев трета во сениори, бидејќи кога ќе ги ставиш сите во приближна висина, можеш многу лесно да ги судиш и да ги оценуваш. А во мастерси кога ќе излезем, излагаме една ниска, една висока, една огромна и многу тешко се суди тоа. Некој може да потегне судија да преферира пониски, да се потегне категоријата по тоа и така малку. Како се станува судија? Па се полага прво Претпоставам. национално, треба тука, па после се полага интернационална, доста се тешки тестовите. Имаме ни интернационални судии? Имаме двајца, мислам дека само, од кои што Бобан Ѓуровски, нашиот председател на федерацијата, е најискусен, 30 години е И он судија. интернационален судија. И плюс е просудија во пролига. Така. Тешко е судија. Ја од кога знам за себе, он е мислам председател на па федерација. мислам дека не може никој подобро да води, зашто има многу искуство, многу е почитуван надвор, многу луѓе го знаат. Си ја знае работата, Нели имаш он еден следи. од првите теретани у Македонија, Да, таму душо од Херкулес. 80-тите, да, Херкулес. Анастасија. Не Мислам, мислам дека дали Анастасија или Херкулес, Анастасија мислам дека беше прва. Од кога такмичиш? Од 29, значи подоцна имам почнато со надпревари. Тоа ќе му дај која година? 2012? Не. 2015, така му дојде? Немаш 39, Катерина, како е од 29. 41 имам. Па да, покажав од 2013 ќе му дојде 14 14 може би така, да, 2014. да. Фактички ние кога сме те гледале тоа што подршка од Тринити уште на времето, Да, тоа беше да. тоа ти беа први години у принцип. Први години и со мала пауза, нели, кога беше короната нормално. Не, дај кажи ми како се сноѓавте во короната. Се такмичеше тогаш уопште? Не, тогаш не се такмичев, имав еден здравствен проблем кој што Не мора да се малку зборува. малку ме уплаши, морав малку да застанам. Како мала регресија ми направи сето тоа, меѓутоа короната како се сноѓавме. Јас тогаш влегов во многу добра форма, затоа што немав што да правам и постојано вежбав. Да, Цела теретана дома ја донесов прво, па после вежбав сама во мојот клуб. Кажи ми, каде си имаш такмичено? Знам, Јапонија ми имаш спомнато, кај си имаш такмичено и што си имаш освоена еден една ретроспектива, затоа што ќе тебе сега во теретанот, ако сакаш ќе спомнем и за тоа, ако е за зборење, ако не е се уште рано за новиот проект, каде си имаш такмичено и што се имаш освоено? Значи вака, освен нашиве национални тука што веќе не знам колку се наброи, 10-12, се имам такмичено на Балканско, на неколку места, Србија, Романија, Шпанија, неколку локации, на Арнолд Класик. Арнолд Класик, не знам јавноста колку знае, втор надпревар најдобар во светот. Тоа е светски куп, сега веќе го прекрстени се вика Арнолд Класик, од оваа година се вика World Cup, затоа што многу финанси се трошат за името, да го платат името што го користат на Арнолд Шварценегер. И Како цар.
Да, и реши и плюс присуството негово, кога доаѓа таму, тоа дополнително се плаќа и федерацијата, светската IFBB федерација реши награден фонд да се дава со тие средства за надпреварувачите. Што е многу паметно, зашто Арнолд Класик секогаш ќе го знаеме тој надпревар како таков, доста е престижен, цел свет доаѓа таму. Прв пат кој излегов таму, веднаш легов во први 6, бев четврта и тоа беше огромен успех. И другите два пати кога бев, исто, први 6 медалја цело време, запечатив историја таму, сериозна. Браво. Токио, Јапан. И тоа е многу лудо, жити се преку која е маршрута да стигнеш до Токио? Сигурно има 2-3 прелета. Па не, до Истанбул летав и од Истанбул директен е за Токио. Меѓутоа целото патешествие е лудо веќе, да. Скоро 12 сати сама. И културен шок сама. Немав делегат, бидејќи беше многу скапо. Да, во принцип една од најскапи држави во свет. Најскапи држави во свет. Никој не можеше да си дозволи да ме прати како делегат. И сите ме откачија, дури, мислам, Бован Ѓуровски, председателот, не беше поканет како судија, рандом така се случи. Ако не си поканет, не ти е платен хонорар и котизација, така да треба да си платиш сам. А тоа е 10.000 евра, ќе те кошта минимум. Да, и јас сакав да се откажам и он ме фати за раменици и ми вика да беше некој друг, немаше го пуштам сам, ама верувам во тебе, спремна си, знам дека ќе освоиш нешто. Тоа бе зборовите негови. Правиш што ќе правиш, наоѓај се, мора да одиш. И се случи, отидов сам. Се беше лани? Лани беше и освоивме бронзен медал, трето место. Браво. Да. Ај кажи ми, кај нас услови, кај нас генерално услови за спорт се далеко од посакувано и највисоко ниво, тоа сите го знаеме. Апсолутно, меѓутоа, знаеш како, секогаш се каже бодибилдинг, земи тегови, така малци лаички се размислува, земи тегови вежби, меѓутоа тоа далеко од така, нели тоа е само еден сегмент, постои исхрана, мислам, види, у принцип, колку се минимум средства потребни за да си успешен во надпреварување, не е само да се надпреваруваш, колку да учествуваш, нема колку услови кажени. Што подразбира? Исхрана, правилен сон, се тоа можеби нема финансиски издаток, меѓутоа малку околу тоа. Еден од најскапите спортови е како што е тенисот исто, затоа што прво исхраната е нешто најважно, како поидовна точка треба да јадеш квалитетно. Освен што се многу обраци и како професионален, нели? Колку пати дневно јадеш? 6. 5 до 6 пати, зависи нели во која фаза сум. Така. Мајка ми ме зеза, ми вика, тебе никој нема да те земе вака, зашо многу си скапа. Кој ќе ти издржава? Да. Значи исхрана, масажи, рекавери, рехабилитација околу, нели, нормално секогаш имаме некои мали микроповреди или спазам на мускули, така натаму, тоа мора постојано да се држава телото за да може да траеш. Бикините и тоа околу надпреварот, да не спомнам, значи едни бикини се 800 евра. Аман. Да, тие рачно се прават, сценски костим се како за уметничко лизгање. Ги носиш 3 пати, ако ги носиш повеќе ќе се распаднат и не можеш да ги продаеш после. Обично ги продаваме half price за да може да си купиме нови. Се досадува кој излегуваш во едните исти, сам на себе си досаден и самата презентација не ти е не се осеќаш нели како кралица која ќе да самоуверен, да. Шминки, фризури, значи за еден надпревар шминката и фризурата е 250 евра. Јас некојаш успеам да се нашминкам сама, меѓутоа секако околу тоа и од тука ако земам нешто да правам е многу скапо. Самата котизација за еден надпревар е околу 700 евра, патот, да не разбориме, зависи каде се наоѓаш. Па тоа котизацијата, смештај, храна, спаѓа, ама едно такмичење само тие технички работи е 2000 евра. 2000 евра. А јас ако направам во сезоната 5 пута 2000 евра, рачунај. Следна сезона... Колку месечно фрлаш на храна? Си водела евиденција? Па види, за тие сите работи што ги трошам, околу 2000 евра трошам. Само за храна? За храна и за некои технички работи, масажа и така натаму, да. Што воопшто не се малце за македонски... Не се. За македонски услови. Има тимови како во другите спортови? Па нема, значи зависи оваа година и претходната година. Ако излага, извини што те прекинувам, по теретани, така ги најавува. Катерина Попева, Тринити. Да, сите се такмичиме тука за клубови. Ако се собереме од различни клубови да направиме еден репрезентативен тим кој што ќе представува Македонија, зависи кој е спремен,
Океј, имаше години кога сме излегувале по 11-12 души, сега последниве 2 години излегувам само јас. И така. Кажи ми како е, федерацијата е основана која година? Ако знаеш, ако не знаеш, затоа што сакам да те прашам, која е поддршката од Не знам државата точно. како регистриран спорт, нормално на се такмичите на највисоко ниво? Има ли поддршка од државата? Сега знаеш како лесно е да се каже, Македонија е мала држава и у принцип некој би коментирал, еви ја така сум размислувал, знаеш, кога бараат и помош, кај нас и малку е тој од комунизмот останато, знаеш, кога бараат помош за филм, за музика, за све. И sad некој кажа, бе, добро, комерцијален проект, па се направи си пари. Не е така лесно, само кај нас е прво мал пазарот, интересот е лимитиран прилично. Се ти филм на македонски јазик, да го направиш, реално на колку луѓе ќе го продадеш. Ти дури и у Србија не можеш кој што треба да го продадеш или во Бугарија, камоли понатака, да не збориме ако снимаат, не знам, на Broken English, наши. Така да, која е поддршката од државата? Има ли поддршка од државата за еве се имаме и посебно Министерство за спорт? Да, значи сите целата јавност мисли дека федерацијата е таа што нас треба да не финансира и поддржува, меѓутоа вака стојат работите. Федерацијата прво не е фудбалска федерација. Да се разбереме, која што живее од многу спонзори и така натака и така натака. Телевизиски права, реклами. Апсолутно, многу поразлично. Федерацијата е непрофитабилна организација која што зависи од финансиите од Агенција за спорт и млади претходно или Министерство за спорт сега. Министерство за спорт исто така ги финансира и Македонски олимписки комитет. Сакам да кажам, се зависи од таму. Даваат средства, меѓутоа не се доволни. Значи, не знам по кои критериуми се водат префрлањето на средствата за спортистите и за самата организација, меѓутоа не се доволни, мислам најреално кажувам. Бидејќи индивидуалните спортови сами по себе се многу поскапи. Значи тимот функционира многу поразлично. У принципи, у принципи, што спомна фудбалов, например, не можеш да продаваш тикети во стадион, па да земеш од тоа пари или од телевизиски права, да земеш еден од спонзори, дали, а можеш да се надаваш, и кога сме ке спонзорите, и тоа некогаш на компензација, некогаш на дали со исхрана. Има ли у Македонија заинтересирани, како ги нарекуваат, општествено одговорни компании кои што поддржуваат ваков тип на спорт? Па јас реално не смам да се пожалам, ако трнам од мојата гледна точка, има се уште. Сум била поддржувана многу пати и со поголеми и со помали, значи, финансиски средства. Значи, им давам надеж на младите спортисти што сака да се напрегурат, меѓутоа треба да си доста упорен, треба да имаш резултати, повеќе се малку е тоа, само треба да се смени мајндсетот дека не треба некој да ти даде финансиски средства само како услов ти да си добар или да направиш нешто. Треба да те поддржат како спортист да одиш без разлика кои резултати ќе ги освоиш нормално. Еве јас сум ги оправдала, нели, сите тие средства, фала Богу. Се живеели у Македонија од бодибилдинг? Да, се занимаваш, сега ти ќе збориме малку понатака и за тоа, значи и собствен клуб и се, меѓутоа да немаш собствен клуб, ја мислам дека многу тешко ќе биде да живееш исклучиво од бодибилдинг. Многу тешко. За разлика од Америка, да речеме. Така, ја и ретко и не знам во Македонија некој исклучиво сите имаат или сайд џоб или сайд хасл или дополнителна работа или клубови имаат во принцип. Точно за Фиров има многу говорено на таа тема и он кажува дека цела моја кариера работам или нешто плюс. Нели беше и обезбедување на премиерот и така натаму, значи никој не живее во Македонија исклучиво од бодибилдинг. Како е во Америка, например? Значи не. Во Америка е многу поразлично. Прво се на највисоко ниво. Да, прво спонзори има многу, ако си ти успешен атлета, по дефолт те спонзорираат. Таму нели нормално е NPC Олимпија, пазарот е многу поголем, многу клиенти персонални кои што се платени многу повеќе, значи персоналните тренери. За разлика од тука кога ќе кажеш цена, сите се фаќаат за глава. Митен грид се плаќа таму такви работи има. Митен грид се организираат они дека денеска во оваа теретана ќе дојде, не знам, Катерина Попева и ќе се слика со вас, ќе се тоа се плаќа кај нас, малку и култура на плаќање нема, искрено ќе ти кажам. Нема. Значи кај нас криво ќе те гледаат, да им речеш дека сега еве ќе се дружиме, ќе се социализираме, ќе ви давам автограми и потписи и дека тоа некој треба го плати.
Времето едноставно да ти го платиш што Апсолутно. крекава не е времето само што си го помила таму, времето да стигнеш до тоа ниво, меѓутоа кај нас култура на плаќање малку отсуствува во Па види на meet and greet самиот спортист си скажува совети и типс кои што може да ти помогнат тебе како рекреативен вежбач. кои што кај нас се чекаат бесплатно, Да. Да. Сите ги чекаат. Мислат дека им следи затоа што те познаваат. Да. Мене кога ќе излезам во интермецу или во некој клуб, тоа се прашањата, викам дички, ќе ве замолам пијачка да испиме, не сум на работа. Да, баш. Љубител се на тоа важен или видно од Да. Од секогаш. од секогаш колку имаш или не ги броиш, како приказна си ги тераш. Како приказна се да не ги правам. Да, например на ракава не може да се каже Не може, или колку има, на десно за рамо претпоставуваме малку постар или не баш. Овде мислиш? Рамо. Овде горе? Па неколку години, сите ми се неколку години. Кој те шкрта ако не е тај не да направи. Граф, имам и кај Мичич неколку. Баш убаво. Да. Кажи ми други професии твои. Јас поприлично одамна те знам, уште од времето кога одевме на трансзабави и Ние сме стари транси. да, стари да. Клавери. Значи од кога не сум бил на транс забава, значи 5-16, не, тоа околу 15 на години, но кажи ми вака сега, значи мислам дека беше дизајнираш и облека своје време, имаш и студио во Чаршија беше тоа? Да, па јас сум дипломиран дизајнер, заврши во Софија на Ликовна академија, моден дизајн, после на академија Италијана. Имав во Чаршија модно ателје, работев тоа 15 години. Сега како во некое мирување, ама имам план да го поврзам со ова. Така? Со тоа што би Комбо да било направиш. спортски мерч. Подобро не ти види не ти и лоша идеја Заедно за со Нина Симовска. и не ти лоша идеја им за дополнителни финансии, им за да го правиш тоа што го сакаш. Кога прекина кога го затвори ателјево? Кога добив еден телефонски повик, здраво, добар ден, дали е тоа hard to explain, така ми се викаше Да, Hard to брендот. Explain беше да убавно ме Јас потсети. реков да, повелете. Шиете панталони, и јас добив нервен спој и реков Ангелковски шие панталони, а јас завршив. Го затворив телефонот и толку беше. Не разбрав што е тригерот. Значи направив Дизајнирате требаше да ти рече. Да, многу не се разграничуваат тие работи, луѓето исто како и за спортов што збориме дека има стереотипи и така натаму. Луѓето очекуваат дека треба да дојдат да им направиш уметност за 2000 денари. Не се цени едноставно сепак моден дизајнер е моден дизајнер. Ти да даваш душата, значи тоа нема цена, ама сега нормално Мора да има цена. Мора да има цена, да. И не можев да се изборам со тоа. Некако многу ме нервираше. Така. И не ми се свигаше во кој правец оди модава и дека се стана мејнстрим, дека Така. почна тоа mass production да се... Апсолутно. Види, кај нас и малтене и тотално изумне алтернативниот стритвер, значи добро, еве сите сме купувале Acid на времето беа бренд Да. и тоа ни доста време тераа и негде 2011-12 до 13 дали тераа завршува. Мислам дека Сандра на Малта уште истото го работи, мислам. Тя Да, Сандра немам не сум гледано. ја прашала, години. Социјални мрежи. Да, жими тоа, меѓутоа немам лайв видено не за баш со години. Мислам дека она уште го работи тоа, дека Зоки скроз у друг правец треба и сега ти денеска например да сакаш да носиш алтернативна облека условно речено, малтени нема тешко, каде да да. купиш, неколку бутици се кои што се повторно на mass production тоа што ти го збориш. Ја например имам едни од омилени, тие ќе ти ги покажам, не знам дали ми ги знаеш, а одамна ги немам носено, бидејќи од тогаш си имам многу здебелено, многу имам качено на килажа, меѓутоа баш тоа што во насока на тоа што го кажеш дека и креативност не се цени. Тие беа во ГТЦ они има повеќе дуќани, едниот од нив беше во ГТЦ, баш доаѓам Зоки и Зоки вака ме гледа, имам вика една идеја ми дојде да ти покажам еден материјал, материјалот беше црно-бели коцки, вика. Да ти направам вика вакви панталони би ги носел, вика одма би ги носел. Да, јептен се пошто се уникатни, вика ти ветувам вика дека овие ќе бидат еден пар, ќе имам кратки вика, али долги ќе бидат еден пар, со некои интересни џебови беа од страна, вика и никој или беа споени предните со задните Многу џебови. интересни кроеви има они, да. Да, има многу интересни кроеви, вика и никој нема да ги има и ден не сум ги носел одамна, баш саме потсети ќе си ги најдам кај, бидејќи кога фрлав стара облека тие дефинитивно не ги фрлив бидејќи нели ај подароки беа
И уникатни се, уникатни и така натаму. Најголемиот страв ми било да бидам како сите. Апсолутно. Од секојаш. Да, Тоа ми види, е животот аверидж. е еден, да. Да, и ова што го правам сега е апсолутно, значи тоа ми е онака. Вака, кажи ми сега околу тренинзи. Класика, кога ќе се каже да се вежба, се мисли на класика теретана. Меѓутоа, ќе дојдеме посебно ќе оставиме еден дел за тринити, ама еве например јас барем кога сака да не ме разбереш, старо тринити, кога бевте лоцирани на Партизанска, со Мартин Реджепагич. Види, сум тренирал со повеќе луѓе и максимален респект до сите, он некако најмногу ни бил погоден Реджо, сија како многумина од нас, нели, сија бара се уште среќата надвор од Македонија и сега со него вежбавме Пина и TX. Индивидуално ли е, на кој најмногу што му лежи, структурално се работи, што е препорачливо за тебе? Доаѓа и ти индивидуално му пристапуваш, му кажеш, треба бодивейт да вежба, треба со... Од целава моја кариера, знаеш дека сум поминала се, сум вежбала и функционал тренинзи, пилатес, корот ми е фитнес и теретана, така сум почнала. Уште на 14 години пред било што да се случи. Дефинитивно weight тренинг, без разлика дали е во форма како што беше Пина NTX малку пофункционален со тегови или на справи, се едно, значи се е функционално, тоа е некој измишлјутина на као некој елитен фитнес, зашто веќе луѓе нели немаат што да прават, па само измислуваат топла вода, јас така би рекла. Од целово искуство би рекла дека со индивидуален пристап е најдобро, да, зашто не му лежи на секого себе. Ти, например, си многу висок. Да. Високите луѓе како јас имаат проблем со да вежбаат со сопствено тело? Не, со вежби што се како чучењ, например, самата мобилност, самото спуштање, ти имаш многу долги мускулни влакна како Арнолд Шварценегер. Помалце правел чучњеви со слободна шипка, бидејќи фемурот, нели, бутнава коска, му е многу долг и тоа кога ќе чучне, значи самата моторика на телото, бидејќи трупот и нозете долги, му оди напред и него автоматски највеќе му се активира глутеусот, а помалку квадрицепсите. Значи тој ако се исправи малце поназад, може да падне, тоа е висок човек. И правел хак скват, нели она Хакеншмит машината, правил повеќе Смит машина за да може да стои исправен, за да може да ги таргетира повеќе, затоа треба индивидуално да се пристапува. У принцип, со Марио кога вежбавме, кој што исто така за жал сија бара среќата надвор од Македонија е во Дубај, баш тој ме советуваше за згибови, вика гледај да избегнуваш да не презгибови. Ти си прво си тежок, бидејќи си висок, второ имаш многу долги раце и многу поголем напор треба да правиш за згиб од некој што е многу понизок. Вежби скроз со сопствено тело, скроз без или малтене само со бучици, а дали воопшто со бучици, односно рачни тегови. Па види, мене омилена вежба и number one е згибови и склекови. Колку згибови можеш да направиш? Можам 15. 15? Да. А склекови? Без прекид? Можам 50 на сигурно, па може и 100 да можам. Ајде. Ке се пробаме некој Ке се пробаме, да. Не чекај, дај ми малку време. Значи, табу тема е, меѓутоа е незаобиколна за овој тип на спорт и е злоупотреба како сакаш на анаболици, на стероиди, кои што во главном се забранети и чија трговија исто така потпаѓа, тоа ти исто како класичен мејнстрим наркотик да продаваш, исто е казниво. Потпаѓа по член 215, забранети се за трговија за продажба, држење заради продажба и така натаму. Сега, глупо е да те прашам користиш ли стероиди и да користиш, не смеш да ми кажеш и да не, мислам, ја разбираш поинтата, користи ли Катерина поинтата? Не, бидејќи сме тестирани на сите надпревари, имаме допинг контрола. И сега, вклучително и сега во Барселона? Вклучително си плаќаме за допинг на самиот надпревар и од ВАДА не чекаат после секој надпревар, рандом не тестираат, нели? Сега има некој Адам систем кој ќе влезе името во самото име во списокот, дека се надпреваруваш, имаат право година дена да ти доаѓаат дома, рандом да ти звонат, мора да се најавиш, ако имате дискомуникација 3 пати или 4 пати, не знам како беше, ти ставаат некои црвени точки.
те банираат и година, 2 години те суспендираат. Така да не е. Што е голем период. Не е, мислам, не е тајна дека не само во спорт, во сите професионални Да, тоа луѓе не го разбираат, користат, мислам дека, да. Не го разбираат, да. И не го разбираат степенот во кој што се користат стероиди. И не го разбираат нивната функција, од типот дека мислат дека ако некој користи анаболички стероиди дека ќе стане Hulk за 5 минути, не е така. Значи сепак спортистот треба да јаде, пие, спие, одмара, вежба и тоа е најглавното. Тие анаболички стероиди најверојатно помагаат да се издржи целиот тој стрес кој што се прави на телото, да, и да се распределат хидратите, протеините подобро во мускулите. Мислам, тоа е намената. Не е намената дека ќе ти направи со магично стапче нешто. Добро, ама се види, има лимит колку може телото да расте. Апсолутно се злоупотребува, да. Ама и се злоупотребуваат, многу ги злоупотребуваат, да. Поготово ајде професионални спортови да ги трнеме на страна ги злоупотребуваат рекреативни вежбачи кои што се многу млади, кои што немаат потреба, така е, да, мулачи природно извлачи тестостерон и тоа е, мислам дека лудило. Јас имам другар кој што вежбаше од 16 години активно и он види у принцип тинејџерските години малку после тоа се најубави за почеток за вежбање, затоа што кој што спомнали тестостерон, хормони тилачи природно телото и види дечкото, шептен близок другар 25 години, многу добро знам дека взимал креатини и протеини, меѓутоа тоа било се и мислам како да ти објаснам феноменално изгледаше баш на таа природна база. Тринити. Своевремено дури паметам дека имаше еден статус на Facebook кој што доста се ширува, вика само ја изгледа не вежбам у Тринити. И беше многу, сега ова зборам кога бевте на... Се сеќавам. Да, ти текна... Не, мислам дека ти го репосне идеме, девојкава нека дојде, нека да дајме еден месец, кога... Нешто така беше, топ 10 години поминаа на време лета. Сега не е дека е само до вас, нормално и тогаш сум бил и со многу помалку обврски, од сега многу поредовен, меѓутоа со Боро, председникот, кога се видовме пред некое време случајно во Меана, баш тоа го зборевме дека он баш тоа ми го спомна и јас со него се согласив дека тој период од некои 3 години каде што 4 пати неделно редовно вежбав, релативно добро се хранев, биле најздрави години во животот. Меѓутоа Тринити беше на вистина едно многу популарно место, малтене немаше место во групиве. Како почна приказната за Тринити? Значи вака, јас работев во еден друг клуб, кај Ирина Пилатес, Бог да прости, значи работев кај неја за некои 5 години. Таму работеше Јасна, подоцна мојата партнерка. Јас сакав да отворам сама студио, решив дека ќе излезам од таму, поради тоа што нели се разидувавме во некои гледишта. Сам свој газда, секој си сака свое нормално. Не знам како случајно така на маса кај седевме во некоја кафана, јадевме стек и салата. Стандардно. Јас помнав и станавме партнерки со Јасна, тука ни се приклучи Димитар Кекшон, ако се сеќаваш. Се сеќавам, он после нели исто на Блиски Исток се негде иземигрира. Да, он после исто, да. Оти сега не знам моментално каде, ама он баш се насочи со тренинг на спортисти. Мислам, скроз го смени правец. Мислам на Блиски Исток, нешто исто, Дубај, Емирати. Мартин Реджепагич, Петар Дашлиевски, звани Перо, мајка му ја видов денес. Перо кардио луѓе повраќаа после неговите тренинзи буквално. Значи, Актив рез, викам кој актив, ја ги памтам тие тренинзи беа супер добри, искрено добри, не дали на Перо или на тебе да ви правам лице. Перо јас случајно на свадба некога го видов последен пред И он не беше тука во Шпанија, беше долго време. Што ти кажам, меѓутоа, паметам дека од 60 минути имаше само 1 минута пауза, на пола саат дава 1 минута пауза, све друго е актив рез, викам, каков актив рез и стварно дека влезеш у ритам беше малце напорно. Напорно, да. Добар тим бевме, многу добар тим. Која година се отвори? 2013. Така. Многу... Ја вежбав од 2014 до кај 2016, мори 17 фати. Да, многу добар тим, многу различни тренинзи, ама сепак бевме многу сложни, многу окей функциониравме и морам да кажам нешто, одамна го мислам ова. Се сеќаваш дека тогаш немаше многу клубови, освен фитнес клубови што се со историја, нели Магнус на Урбан клубови и така натаму, што си се атлета одамна што си постојат како фитнес клубови, меѓутоа до овој тип на клубови
Бевме само ние, на Ирина клубот е пилатес, скроз нешто друго беше, ама меѓутоа нема врска, тоа исто своевремено, дури сега се функционира феноменално. Ние направивме една експанзија многу јака во тој правец. На таков тип на вежбање. Многу од луѓето сега, да не речам сите, се мотивира од нас. Многу ми е мило, значи јас не го гледам тоа како... Че има 5-6 најмалку клубови во Скопје. И повеќе луѓе, тренери кои што излегле од нас, што биле наши вежбачи, што се мотивирале да отворат клубови. Сега, тоа колку се едуцираат, тоа е друга тема на разговор. Треба многу повеќе да се едуцираат, треба да се активно во некој спорт или да пратат светски стандарди како треба да функционира, бидејќи малце сега не се знае кај се тера. Јас како професионален и надпреварувач и тренер и член на одборот на Бодибилдинг федерација, многу пати сме разговарале на годишното собрание кое што имаме, дека треба малце да се поведе контрола, меѓутоа ние не сме мокни да го направиме тоа, затоа што државата не поддржува. Види, во оваа насока имаше, па ќе се вратиме на Тринит, имаше еден српски ММА борец кој што сертифициран, не знам, се не ги разберам тие, нели од меѓународни федерации сертифициран тренер, и он збореше на истава тема, дека кај нас државата вика нема контрола. Нема. Да, и баш тоа го кажуваше не како на шега, него на вистина, дека му вели на водителот, знаеш ли вика како се станува, вика во Србија, вика фитнес тренер, вика купуваш iPhone, инсталираш Instagram, пишуваш фитнес тренер, честитам, вика постал си постал си фитнес тренер. Добро, еве, ај во тој дел кратко, нема ли контрола, нема ли федерацијава сега кој како здружение на граѓани малку дискутабилно, но еве конкретно например да иницират дека под Министерство за спорт дека треба да има лиценци. Дека види, не е за фркација, него е сериозно, може да се повреди, значи. Не, тоа го има, постои. Самата федерација во соработка со Факултетот за физичка култура ДИВ направи курс кој што трае 3 месеци. Знаеш, на многу луѓе сум слушнала дека се смеат на тоа, им звучи смешно, меѓутоа не е така. Прво, на самиот курс предаваат сериозни професори, како што е Јован Јованов, Плунцевик, професорката што е на физиологија и така натаму, од кај што ти имаш нека основна, ти после како ќе се надградуваш, фала Богу, така. После имаш адванс кај што доаѓаат предавачи од надвор. Јас на самиве надпревари кога одам, постојано има коучис конгрес. Јас плаќам за тој конгрес за да научам нови топици, нови тематики, новитети. Тоа треба да го пратат луѓето, а не само да гледаат YouTube, интернет и така натаму и да мислат дека се тренери. Види да не набрам никога, само дека 70-80% од оние што се декларари, што си стајале нели у description фитнес кој дека се тотални самоуци, што не е баш правилно. Види, некој сериозно може да се повреди и тоа го имам разговарано. Тоа е една работа, друга работа е физиологијата која што ја користат и која што сега многу и надпреварувачи излегуваат од многу млади тренери кои што никогаш не се надпреварувале или излегле само еднаш на надпревар. Тоа е сериозна физиологија која што се прави за самото тело да се доведе до форма и тоа е многу опасно и може стварно на некој сериозно да му го нарушиш здравјето, да. Тринити се подели, нема да навлагаме што и како зашто не би било фер. Сега секоја приказна има различни видувања, да. Ете, најбој да кажеме, различни видувања, од кога сте поделени? Само од кога сте секој? Ние сме поделени некои 4 години, можда 5, меѓутоа физички сме поделени од оваа година. Сега јас се одвоив, се ребрандирав во нов клуб, во нов джим, во нова студија. Ајде малку во тој дел. Да, во тој дел ти го виде нормално. Сега е Катрините. Катрините, да. Види, убаво е брендот да живее. Гледам и јасно дека си го користи, сепак е една убава приказна. Ние сме биле заедно, тоа не може да се смени, мене ми е мило. Апсолутно од таму сме тргнале, сме пораснале различно, мислам апсолутно тоа било така и останало така и ова што се случи требало да биде така и тоа е тоа. Ајде за новиот джим Катрините. Новиот джим се наоѓа во центар. Многу интересна локација. Да, дефинитивно. Да, многу долго време барав, може 4 години. Ова ми легна бидејќи е многу голем простор, има големи тавани, значи баш dream gym, она што сакав да го направам. И местото е скроз уметничко, светло е, знаеш, во Кочорацин, во Kids, кај што има изложби, концерти, салон 1919. Ми легна целата енергија, има 60 прозори, што е многу како да си во Њујорк малце.
го направивме проектот со Нина Симовска. Нина Симовска ми е проект менаџер. Воедно ги црта и муралите кои што се наоѓаат во студиото. Добро, Има уште. цела приказна, испреплетени се мојата и незината приказна, бидејќи Нина Симовска е бивши спортист, репрезентативец скијач, која што е Не знам, знам. да, која што е уметник, има завршена археологија, а јас сум бивши уметник кој што се скијач. занимава сега со спорт. И така се испреплете целата приказна, тоа ќе го објавиме нели накнадно. Официјално отварање немаш. Официјално Мислам, работи, да, ма. Да, работиме, немаше бидејќи јас бев окупирано со светско првенство и Кога да очекуваме? сакам да го направиме пред Нова година. Подобро, Да. тоа е релативно брзо. Како славење за светско првенство, новогодишна забава и да завршиме оваа одвратна 2025-та, а воедно и многу убава. Одвратно, немој така. Значи, ќе има и официјално отварање Ќе има, на клубот. Да. Кога зборевме со тебе малку околу тоа, планот е да работи 24/7? Да, планот е да работи 24/7. Не сум подржувач на тој концепт, мора да ти кажам, искрено го зборевме и приватно Маветов, јас стварно не знам кој ќе иде 3 саца бајле да вежба. Слушај, Нели јас ти спие организмот, метаболизмот е друг. Значи, види, тоа не е концепт кој што би се терал долгорочно кај некоја индивидуа. Во Шпанија, 95% од клубовите работат така, например, јас кодам кај сестра ми живее во Барселона, имаше Anytime Fitness, 24/7, 300 такви клубови кои што работат 24 сати. Одиш на пат, а си адиктет вежбач. Така. И ќе се вратиш Сакам во да ниедно изфрлам. време и сакаш да изажбаш. И тоа е концептот. Колку луѓе ќе го прават тоа? Па добро, нема врска, Една некојаш ќе шака. отидеш во 12, една шака, ама пак имаш пристап. Ева, може да е 24/7, да некој ќе сака во 5 да дојде или во 4. Така. Ќе оди на пат, има некој евент, јас кога се повампирувам со такмичења, кога правам кардио во 4. И така, нови надпреварувачи, сакаме да правиме семинари, некои Имаме имаме доста. има таков концепт се уште во главниот град или да има тоа Во Чаир има во една Мислам дека вежбална, ми има Марио на времето спомнато дека има во Чаир една и толку. Да. Не знам, не ја знам теретаната, не знам ни Стар не джим, знам знам ни- дека се вика. Како се вика? Стар джим. Стар джим. Што е следно за тука да привршуваме, што е следно за Катерина Попева на нели професионален план? Следно сакам да се запишам на постдипломски. Сега се мислам само меѓу две професии, дали спортска психологија, дали нешто сакав на... Ај не го откривам тоа Ајде, сега, не го дај откривај. нека остане тајна. Колекцијата што ја планираме со Нина, малку учење, нели, малку да се посветиме на бизнисов и здравје за надпревар, ќе одморам оваа пролетнава сезона, од септември одиме да газиме пак на светско. Пак на светско. Кажи ми вака са. Нормално професионален спортист подразбира милион откажувања, значи милион жртви да направиш од исхрана, од алкохол и да пиеш, тоа мора да биде нели многу лимитирано. Треба да спиеш конкретно за конкретно потори за секој спорт сонот е исклучително важен. Многу се потценува кај нас у принцип сигурно јадам добро вежбам, сам многу се потценува сонот затоа што по моите скромни познавања ти слободно поправиме фактички мускулатурата расте се регенерира во Кога сон. спиеш. Се журка ли Катерина Попева или поминаа тие години? Јас сум Непоправлив журкаџија и клавер. Не можам без тоа, нормално, меѓутоа ми е сведено на еднаш неделно, евентуално 2 пати, зависи во која фаза сум од спремањево. Многу сум социјална, многу сакам да се дружам. Алкохол? Алкохол не пијам, се журкам така На суво? стрейт на суво и сум хајпната од сите. Природно сум таква, нормално, сега фазиве, сега завршив, многу долго време имам, нели, до следната сезона, можам малце да се пуштам, но сум одвикната. Така, да, Не можам поише стварна една-две навика, пијачки да апсолутно, се па да не испијам ти ни нормално. држи, Не. веќе бидејќи си После сум болна 3 дена. Да, исто, тоа и до годините малце. Па може би да. Катерина, ти благодарам. Фала.